Со голем транспарент за заедничка Македонија и опремени со шалчиња во црвена и жолта боја, демонстрантите од истоименото движење денеска повторно повикаа да не се уништува унитарноста на Македонија. Тие на денешниот протестен марш кој започна од владата, а заврши пред собранието, ги повикаа и сите политички партии да земат учество во нивната акција, а посебен апел упатија и до ВМРО-ДПМНЕ. Ова се последните мигови кога можеме да одбраниме Македонија таква каква што ни ја оставија нашите предци. Веќе не се работи за политичка партија, за политички кариери, за функции. Ова е многу поважна работа. Се работи за нашата Македонија. Така е! Разбуди се, македонски народе! И затоа ќе ги повикаме сите политички субјекти да ни се приклучат во нашата акција. Го повикуваме раководството на ВМРО-ДПМНЕ да излезе и да не поддржи масовно во одбрана на унитарна и заедничка Македонија. Така е! На протестите се пеа и патриотски песни и се играше јоро. Македонци, на глас запејте, македонско играјте. Членовите на иницијативата повикаа и на нови протести и утре.